Ковид пандемијата наметна нови правила во работењето на Градската библиотека во Гостивар. Освен вообичаените протоколи за заштита кои подразбираат носење маски, дезинфекција и ред во влегувањето внатре со одржување на растојание, во библиотеката задолжително е книгите кои ги враќаат читателите да се ставаат во карантин 3 дена, пред повторно да може да се позајмуваат. Раководството на Гостиварскиот центар за култура, во чиј склоп функционира библиотеката, оваа пракса ја презело по светски примери, за да ги заштити читателите, со оглед на сознанијата дека коронавирусот може извесно време да се задржи на хартија. Библиотеката беше и затворена, но сега веќе има воспоставено нормален тек на работа. Интересно е што сепак гостиварци не ја изгубиле љубовта кон книгите и во време на корона. Библиотеката функционира на систем, книгите кои се враќаат, се карантинираат 3 дена, после се даваат на другите читатели. Заинтересираноста за читање е нормална, како беше и пред пандемијата. Значи, има некој поголем интерес на слободно читање на нови романи и литература што ги имаме набавено. Тоа се бестселери на албански јазик и на македонски јазик. Пандемијата ги диктира културните настани воопшто. Центарот во Гостивар во текот на месеците кога имаше карантини и полициски час, направи напор да не се заборават културните вредности преку неколку онлайн настани. Во месец март, април, кога почнаа рестрикциите за организирање на настани, ние почнавме со онлайн прикажување на неколку концерти и имаше добра заинтересираност кај граѓаните и посетителите, и верувам дека и така ќе биде и во иднина. Градската библиотека во Гостивар е една од најстарите во земјава, а за читателите на располагање има над 65.000 наслови на книги од секаков вид на литература.